I'm glad that you've all come this evening to this second part of a very important topic. Драго ми е што дојдовте и оваа втора вечер на ова многу важна тема. If you're here for the first time, I'm sorry you missed last night, but we're going to do a little recap. Значи, се извинувам ако сте пропуштиле нешто од вчера вечерта, али еве вечерва нешто малце ќе повториме од она што го имавме вчера. I'm sure some of us at some time have known somebody who has depression. Верувам дека некој од вас сигурно знае некого кој што бил под депресија. So what is depression? Што е тогаш депресија? Is it just a feeling of sadness? Дали е тоа едно чувство на тага? No, it's not just a feeling of sadness. Значи не е само чувство на тага. Depression is not an emotion that you can just snap out of. Депресијата не е само емоција која што можете туку така да ја премините. This is a silent disease that many people suffer in silence because they feel ashamed and don't know how to seek help. Ова е тивка болест која што луѓето се срамуваат или не може да ја покажат и затоа што во некои моменти во тишина ја носат со себе депресијата. But tonight I want to share with you there is hope. Али вечера сакам со вас да споделам дека постои надеж. You don't have to suffer in silence. Значи не мора да патите во тишина. Sadness is a normal emotion. Тагата е една нормална емоција. We've all felt sad at some stage in our lives. Секој од нас во некои моменти од нашиот живот се чувствувале тажни. It can be triggered by any number of things. Some of these are on the screen. Ова може да биде поттикнато во нашиот живот на некои од овие моменти кои што ги имаме овде, како загуба на работа, развод, разочарување во љубовта и некој син понеделник. You may have lost a loved one as well, and that will be deep sadness in your heart. Може би некој од вас загубил некого кого го сака и длабоко во вас се чувствувате тажни. But depression is an abnormal emotional state that persists for more than 2 weeks consecutive. Депресијата е абнормална емоција која што може да трае и 2 недели во вашиот живот. Повеќе од 2 недели во вашиот живот. And it affects the way you normally function. И го погаѓа вашиот живот во нормална функција. Значи кога би требало нормално да живеете, тоа е поттикнато со депресијата, значи. It's a mental illness that affects our way we think, our emotions, the way we see things. Значи ова е ментална болест која што ги афектира нашиот начин на размислувањето, нашите емоции, нашите некои разбирања. It's also not a disease that is age related. Anyone can be going through this. Значи она не бира години, значи било кој може да помине и да биде зафатен со депресијата. There are 9 things on the screen here. So if you in the last 2 weeks have suffered 2 or 4 of these, you may have a mild depression or anxiety. Овде на екранот видиме 9 точки и ако во период од 2 седмици 2 или 4 од овие точки ги препознавате во вашиот живот, значи вие сте во некоја блага депресија. If you have suffered 5 or more of these in the last 2 weeks, and we're going to read them, so a depressed mood, loss of interest or pleasure in doing things that you would normally have enjoyed to do. Значи, ако постојат 5 од овие кои што се овде напишани во вашиот живот, тогаш сте во една поголема депресија и сега би сакале да ви ги чисто објасниме кои се. Значи тоа е чувство на депресија, изгубен интерес за задоволство. Weight change, you either put on weight or you lose a lot of weight, lack of concentration. Значи загуба на килажа или ставање на килажа во вашиот живот во еден брз период, недостаток на концентрација.
feelings of worthlessness, that you're just useless, you can't do anything right, fatigue, very tired. Значи, чувство на бескорисност, мислите дека сте бескорисни, дека за ништо не ве бива, што би кажале ние народски, нашиот јазик, и чувство на константен замор. Apathy, insomnia, having trouble sleeping, and the worst of all, suicidal thoughts, taking your own life. Апатија, значи недостаток на сон, хиперсомнија, значи тоа е премногу спиење, значи ако сте некој кој што е подложен да каде седне заспие и самоубиствени идеи. Тоа е најтешкиот облик на депресијата. In a world today where we are so connected, why are we so lonely? Во овој свет во кој што сме толку многу поврзани, поставуваме прашање зашто сме тогаш и осамени? With all these entertainments that exist in our society, we should be getting less depressed because we are connected with more people, but that's sadly not the case. Во овој свет во каде што имаме многу забави, зошто тогаш постои и зошто би требало тогаш да постои помалце депресија, затоа што имаме премногу забави, нели, на кои што можеме да се обратиме? Many people who feel that who are depressed have like a very thick dark cloud over them. А луѓето кои што се во депресија имаат чувство како да се наоѓаат под еден темен, многу темен облак. Their thoughts are more, I can't do this, where we need to retrain our mind, we can do it. Тие често велат дека јас не можам ова да го направам, али треба да го репродуцираат својот мозок или да го репрограмираат својот мозок и да велат можам тоа да го направам. Tonight we want to share with you that there is hope. Вечера сакаме да споделиме со вас дека сепак постои надеж. The best antidepressant is not the drug Prozac, it is gratitude. Најдобриот антидепресив не е тоа лекот Прозак, туку е благодарност. Even if you don't think you're depressed, try this for 3 weeks. Дури ако не сте депресивни, во период од 3 седмици, пробајте да го направите следното. Write down every day 3 things you are grateful for. Секој ден напишете 3 работи за кои сте благодарни. And you'll notice a difference on your outlook and how you see things around you. И ќе приметите во вашиот изглед и работите кои што ги гледате надвор околу вас, дека ќе се променат. And I know this works. И за сигурно знам дека ова работи, функционира. One of my friends turned her way of thinking around by doing this. Една моите другарки го промени начинот на размислување правејќи го ова, практикувајќи го ова. So last night I was going to share with you the 7 actions to reclaim back your life. Вчера вечерта рековме дека денеска ќе зборуваме за 7 акции или чекори кои што треба да ги направиме за да се повратиме во нашиот живот. And I'm sorry, I'm just going to pause again. I should have done this earlier. I am not a medical professional. Се извинувам, али јас сакам само да ви кажам дека јас не сум медицинско стручно лице. I believe in natural remedies. Јас верувам во природните средства. These slides have been put together by a very dear friend of ours who is a medical professional who sees a lot of patients who suffer depression. Овие слайдови кои што јас ги споделувам со вас се направени од едно медицинско стручно лице кое што имало прилика да се сретне со многу личности кои што поминували низ депресијата и излегле од депресијата. And what I'm sharing with you, we have used and helped some of our dear friends to come out of depression, so I know it works. И ние сме го користеле ова и знаеме дека едни наши пријатели излегле од депресијата користејќи ги овие чекори. So let's go. Ајде да одиме понатаму. Number 1. Avoid toxins to the brain. Избегнете ги отровите за вашиот мозок. These toxins can be in the form of smoking. Овие отрови може да бидат во облик на пушење цигари.
Since I've been here, I've noticed a lot of people smoking. Откако сум овде во Македонија, приметив дека многу луѓе пушат. And I know a lot of people smoke because they're stressed, so they have to smoke. They think. И јас мислам дека многу луѓе пушат токму од таа причина што се под стрес. There's a study being shown and done that researchers found that cigarette smokers had a slimmer cortex, which is the outer portion of the brain. Истражувањата покажуваат дека луѓето кои што пушат цигари, нивниот кортекс, тој надворешниот или обвивниот дел од мозокот се истенчува. And that's the part crucial for cognition, for reasoning, understanding. Тој дел од мозокот е многу важен за когнитивното размислување. For each year that the participants in this study smoked, the participants puffed away, the amount of thinning in that region was increased. Луѓето кои што биле во истражувањата, значи вмешани во истражувањата, приметиле дека колку повеќе пушеле, дека тој слој се повише се истенчувал. We're also going to have a talk in the future about the effects of smoking. Во иднина ќе зборувам за афектите кои што цигарите ги предизвикуваат. Can alcohol affect your brain and your thinking? Дали алкохолот може да го афектира или да го погоди вашиот мозок и начинот на кој што вие размислувате? Another study has shown that this is the case. Alcohol can affect your brain. Едно друго истражување со така кажува дека алкохолот може да го погоди, да делува на вашиот мозок. The more alcohol that you take affects your reasoning and your memory. Колку повеќе алкохол взимате, значи тоа го погаѓа вашиот центар за резонирање и за памтење. So avoid these two things. Затоа избегнувајте ги овие две работи. Number 2. Број 2. Hydration. Хидрирање. Something as simple as having more fluid and water in your diet. Она што е многу едноставно, а да го имате во вашиот живот, тоа е да внесувате повеќе течности. If you don't have enough water, ако немате доволно вода, thank you, one of the ladies is here is drinking, thank you. Ми благодарам на мојата сопруга која што овде покажува, демонстрира како се пие вода. Inadequate or not enough water will affect the way you can focus. Ако немате доволно хидратација на вашето тело, значи ако не внесувате доволно течности, вода, тоа може да го афектира вашиот Focus. Вашето фокусирање, значи концентрацијата. It can also result in a depressed mood. Исто така може да биде и резултат на вашето депресивно чувство. So if you're feeling a bit low, pick up some water. Ако се чувствувате малце пониско, чашка вода. Number 3, physical activity. Број 3, физички активности. Take a long brisk walk. Земете едно умерено брзо одење. Let your eyes see the things around you. Нека вашите очи го гледаат она што се наоѓа околу вас. Studies have shown that 7 days minimum are needed for positive results in most cases of depression. Значи потребни се минимум 7 дена за да се може да се приметат одредени резултати. Во вашите емоции. Something easy and doesn't cost you anything. Just go for a walk outside. Нешто што е едноставно, а тоа е излезете надвор и пешачете. Number 4, music therapy. Број 4, музичка терапија. Classical music in particular. Нарочно класична музика. 6 sessions of classical music therapy were held over 12-week period in 23 to 45-year-olds. Значи во 6 сесии на класична музичка терапија одржана во период од 12 седмици на возраст од 23 до 45 години. After that, the subjects or the people that were being in the study, they improved their scores of test when they were over on their moods. They were less depressed, they were less fatigued. Значи, после овие тестови кои што се направени после овој период, се приметило дека има подобрување во здравствената состојба на луѓето, значи помалце се заморени, не се чувствувале толку заморни.
and their cortisol levels improved. И тој кортексниот дел на мозокот се подобрил. That's the hormone that helps you deal with stress. Тоа е хормонот кој што помогнал да се надмине стресот. Once again, I know this works Уште еднаш да кажам, знам дека ова работи. because I just shared this with a friend not long ago and it just changed their way they were thinking. И неодамна јас поделив токму ова со една моја пријателка и таа го смени својот начин на размислување. Bright light therapy is number 5. Број 5, тоа е светлосна или светли ефектна терапија, да кажеме. Go for a walk in the sun. Одете да пешачите додека е сончево време. This helps you feel better. It helps you sleep better. Ова ви помага да се чувствувате подобро и подобро да спиете. Decreased sunlight exposure is related to a low vitamin D. So we need vitamin D in our bodies and the best way to get that is in the sunshine. Значи, ако не сме изложени на доволно светлост, тогаш имаме низок ниво на витамин D. А за да би можеле да го имаме тој витамин D во нашето тело, потребно е да бидеме изложени на сончевата светлина. The Bible says in Ecclesiastes 11, chapter 11, verse 7, "Truly the light is sweet and a pleasant thing it is for the eyes to behold the sun." Значи, во книгата на Проповедник, 11 глава, 7 стих, вели: "Навистина светлоста е сладка и задоволството на очите да се биде на сонце." Number 6, Број nutrition. 6. Тоа е исхраната. This is a favorite of mine. Having a well-balanced plant-based diet has shown to improve your mood. Балансираната исхрана исто така покажува дека го подобрува вашето расположение. Our brain is 70% fat and it needs the right brain food to function to its optimally. Значи, вашиот мозок содржи 75% од масноти и потребно е оптимална исхрана која што би му помогнала за да може добро да функционира. In particular, you need a rich diet of omega-3 and tryptophan. Потребно е омега-3 и триптофан во вашата исхрана. To help improve depression and anxiety. And I'm going to share with you where you can get those foods. За да можете да ја надминете депресијата, а јас сакам да споделам со вас она што можете вие веќе да го и го имате овде да го примените во вашата исхрана. Omega-3, the benefits. We'll just read a couple of these. Ќе прочитаме само неколку од овие работи кои што позитивно влијаат на нашето тело, а тоа е омега-3. They improve the frontal lobe function. Тоа го подобрува нашиот фронтален дел на мозокот да функционира. They improve sense of well-being. Го подобрува вашето чувство на постоење или како битие, се чувствувате како жив во битие организам. Improve our mood. Ја подобрува вашето расположение. And we'll pick out this one. Better control of thoughts and behavior and less impulsivity. Подобра контрола на вашите мисли и на вашето однесување и помалце импулсивност, наглост. Once you make a change in your diet, it can take 7 to 10 days before you can see a noticeable difference. So don't give up. Keep going. За да би можеле да приметите некои промени, потребни се 7 до 10 дена. Така да немојте во старт да се откажувате, него продолжете понатаму, бидете истрајни. Some of the high foods that contain omega-3s are flax seeds or linseeds. Некои од нутритивите кои што поседуваат омега-3, тоа е лененото семе, Chia seeds, walnuts, чија семето, оревите, wheat germ oil, green soybeans, avocado. Ова вид germ oil кај нас го нема, али го има ова следното, тоа е зелена соја, авокадото. Sweet red pepper. Да, ама кај нас од пченица масло ја не сум видел во продавниците, не знам ако некој знае. Да, скапо е тоа за нас овде. Sweet red pepper and blueberries.
црвен пипер, значи благиот црвен пипер, не лутиот, и blueberries, тоа се боровинките, свежите боровинки. Food's high in tryptophan, and I know you can get these pumpkin seeds. I've seen them already. Триптофан ги содржат овие следни работи, тоа се семе од тикви. Oh, okay, I'm being reminded. Pumpkin seeds with no salt. I think you can get them salted here, but no salt. Тикви, али без сол. Значи не печени, не пржени, него свежи. Seaweed, not my favorite. Spirulina, chia seeds, sesame seeds, once again flax seeds, linseeds and tofu. Морските треви, seaweed, значи тоа се морски алгите уствари, спирулината, чија семето, сусамот, лененото семе и тофу сирењето. So if you can implement some of these into your daily diet, this will help you. И ако ова го применувате секојдневно во вашиот живот, ова ќе ви помогне. The last one, number 7, is avoid pessimism and tell yourself the truth. И последното 7 е да го избегнете песимизмот и да си ја кажете вистината. We learnt about Sir Winston Churchill last night, who overcame the difficulties and his depression, and he writes, "A pessimist sees the difficulty in every opportunity." Сношти зборувавме за Винстон Черчил и како тој ги надмилал своите тешки моменти од депресијата и кажал еве некои интересни мисли кои што денеска сакаме да ги спомнеме, а тоа е следното, значи семето на песимизмот, песимистот во тешките моменти гледа проблем во секоја. Значи вака, песимистот во тешките моменти или проблеми гледа проблем. Во секоја прилика гледа проблем. Како проблем го гледа. Секоја прилика гледа како проблем. Добро. Значи во секоја прилика песимистот гледа проблем. Така. А оптимистот? An optimist sees the opportunity in every difficulty. А оптимистот гледа можност во секоја тешкотија. Can you see just changing your way of thinking? Дали можете да го гледате промената на мислењето? So depression, there is a way out. Значи депресијата постои излез. Remember to cast away those thoughts that are telling you the opposite. Запамтите дека требате да ги изфрлите тие мисли кои што ви вела дека не можете нешто. Implement the 7 actions to reclaim your life back. Подсетете се на овие 7 чекори кои што може да ви помогнат да го вратите својот живот. And I'm going to leave you with this verse. Jesus says in the Bible, in John 14:6, I am the way, the truth and the life. И ќе ве оставам вечерва, ќе завршам со овие зборови на Исуса Христа од Евангелие по Јован во 14 глава 6 стих, каде што вели јас сум патот и вистината и животот. Before I finish, I just want to say something as well. Пред да завршам сакам да кажам уште нешто. If any of you, in this room, feel that you may have some of these symptoms and you feel that life is hopeless. Ако некој овде кој што е присутен во оваа соба се чувствува дека во неговиот живот е без надеж. There is hope. Сепак постои надеж. We also have some pastors here who are willing to pray with you after tonight's session if you so choose. Значи ако одлучите, овде меѓу нас има и проповедници кои што би сакале да се молат за вас, ако вие одлучите. We have one pastor here. Имаме еден проповедник овде. And one pastor, can you stand please, pastor? Еден кој што сега ќе стане, ќе се исправи, и другиот. Or if you want to speak to John or myself, it will be confidential, but we are willing to pray with you. Значи ова ќе биде доверливо,
ali ние сме подготвени значи да се молиме за вас, тука е Јован и јас сум исто на располагање за тоа. Or you may write it down on a piece of paper and give it to one of the ladies outside and we can pray with you or meet with you to pray with you at another time. Или можете да го напишете вашето име на едно ливче, да ги дадете на дамите кои што се наоѓаат надвор и можеме да се сретнеме, али во меѓувреме и да се молиме за вашите потреби и проблеми. Thank you so much. Ви благодарам многу.